Здраво и поздрав до сите, јас сум Никола Галевски, пастор на Евангелска црква Соулкрафт. И мене ми е драго што сега можеме да продолжиме со овој цел серијал, кој што го нарековме 5 нешта кои што прават нашата вера да расте. И од тие 5 нешта, затоа што сме во Македонија, излегува 6 нешта, додадовме уште една дополнителна духовна дисциплина. И тука сакам да кажам веднаш, ова што денеска ќе го зборуваме, е клучно поврзано со личните духовни дисциплини за кои што зборувавме, а тоа е читање на Светото Писмо, молитва и постот. Денеска ќе зборуваме за лична служба. И зошто е таа толку важна, и зошто е поврзана неминовно со личните духовни дисциплини, е следново. Ако ние останеме само на некакви духовни дисциплини, ако само ние си се молиме малку и ќе читаме Библија малку и можеби ќе постиме од време на време, и од таквиот наш однос со Бог, од таквиот наш однос со Христос, нашиот ближен нема апсолутно никаква придобивка. Тогаш ние едноставно не правиме нешто што е по Божја волја, напротив, постои една стапица која што е следнава. Нашата духовност да стане израз на наша себичност. Значи, јас си се молам, јас си читам Библија, јас си постам, јас сум си добар, и од тоа да нема ништо, никој надвор да нема никаква придобивка. Божјата волја за нас е да го љубиме Бога, да го љубиме ближниот како самиот себе, и ако немаме таа љубов за ближниот, тогаш ние реално треба да застанеме и да кажеме дали сме на вистинскиот пат, дали на вистина го следиме Христос како што тој од нас сака. И за мене е значено и фасцинантно тоа што кај Исус не гледаме дилема помеѓу овие два аспекта. Значи, црквата со векови како да сака да наметне дилема, она што се нарекува акта актива или вита актива и вита контемплатива, значи помеѓу животот на активизам и животот на контемплација, односно на вакви духовни дисциплини. Кај Христос ние таквото нешто не го гледаме. Значи не постои поделба, не постои авторизирање на еден начин на живот како подобро од другиот. Она што кај Исус гледаме е интеграција на овие два аспекта. И јас разбирам дека во историјата имаме луѓе, имаме христијани, следбеници на Христос кои што натежнуваат на една или на друга страна повеќе, ама суштински во Христос ние гледаме интеграција. И еден таков текст на интеграција на овие две нешта ќе го читаме денес, еден од најфасцинантните текстови го има во доста филмови со Исус, затоа што е еден текст, едно сведоштво за кој што ја ќе кажам, ја би сакал да бидам таму. Поднасловот на ова што ќе читаме е Исус нахранува над 5000 луѓе. И еве како почнува текстот кој што се наоѓа, и може да отворите во вашите Библии, како мојава што е од хартија, или можете да си отворите на вашите телефони, ако немате YouVersion или bible.com, или на македонски спелинг bible.com, отворете во Евангелието според Матеј, Евангелие според Матеј, 14 глава, од 13 до 21 стих. Вака вели текстот: штом го чу тоа Исус, а Исус чу дека неговиот роднина Јован Крстител е убиен, зашто беше критичен кон властите во тоа време, замина оттаму со кораб на пусто место сам. А народот штом дозна за тоа, тргна по него пеш од градовите. И кога излезе Исус, виде многу свет и се смилува над нив и ги излекува нивните болни. А на стемнување се приближија до него учениците негови и рекоа: местово е пусто, а и доцна е веќе. Пушти го народот да оди по селата и да си купи храна. Но Исус им рече: нема потреба да одат, дајте им вие да јадат. А тие му рекоа: ние имаме само 5 леба и 2 риби. Тој им рече: донесете ми ги тука. И откако му заповеда на народот да седне по тревата, ги зеде 5 леба и 2 риби, погледна кон небото, ги благослови, ги прекрши и им даде леб на учениците, а учениците на народот. И јадеа сите и се наситија, и кренаа 12 кошеви полни со останати парчиња. А оние што јадеа беа околу 5000 мажи, покрај жените и децата. Како што гледате, ова е стварно фасцинантен текст. Започнува, како што кажавме, со Исус, кој што слуша веста за екзекуцијата на неговиот роднина, на Јован Крстител, сака да биде сам, разбирливо во тие моменти, затоа што гледаме преклопување, гледаме една значајна комуникација, заедништво помеѓу Христос и Јован Крстителот за време на нивниот живот.
но народот слуша дека Исус е во нивна близина и од повеќе градови, од повеќе села тие се упатуваат и да бидат за да бидат со него. И мислам тука Исус имаше еден избор и можеше да каже јас сега ќе сакам да бидам само или сакам да размислувам, да се посветам на некои работи, на овие духовни дисциплини. Ми се допаѓа во 14 стих кој што вели и се смилува над нив и ги излекува нивните болни. Че во таква ситуација во која што Исус има потреба самиот, тој исчекорува таа негова зона на комфор или нешто што би било сосема оправдано и очекувано и им се смилува. Божјата милост, значи Бог кој што не гледа нас во нашите потреби и се смилува над нас. А на стемнување се приближија до него учениците негови и рекоа: место е пусто, а и доцна е веќе. Пушти го народот да оди по селата и да си купи храна. Ова се апостолите кои што се добри менаџери, веројатно биле на некоја обука менаџерска и слушнале како се дистрибуира храна и сработиле курсеви за менаџирање со ресурси и тие велат: пушти ги, самите нека се снајдат, нека се купат, нека потрошат од нивните ресурси подобро отколку од нашите ресурси. За жал, црквата до ден денес има таков проблем да каже: знаеш што, луѓето нека си ги трошат нивните ресурси, ние си имаме наши. Ама тоа што Исус им го вели нема потреба да одат никаде. Вие дајте им да јадат. И ова е тој клучен момент. Постои потреба, ние можеби сакаме да префрлиме таа потреба на некој друг и да кажеме нека се снајдат, нека си купат, нека некој друг се погрижи за ова. И Христос ги гледа апостолите како што не гледа и нас денес и ни вели: вие исполнете потребата која што е за вас очигледна. И многу често кога ќе видиме потреба, се гледаме себе си, си викаме јас сум неадекватен или немам ресурси или имам недоволно ресурси и си мислиме што можам јас да направам и мислиме дека тоа секогаш можеби работа на некој друг и работа е тоа на владата или работа на град Скопје или тоа треба куќниот совет во мојата зграда да го заврши или тоа треба незините роднини да си го завршат и он си има фамилија. Ама Бог денес не повикува, Христос денес не повикува вие, значи јас и ти да направиме исчекор и да можеме да пресретнеме потреби на луѓе. Ова е клучен момент. Ова е клучен момент во кој што она што ние можеме да го нарекуваме духовност и си го чуваме како домашен миленик, јас се молам, јас си читам Библија, мене ми е добро, па другите нека си видат. Ова е исчекорот, ова е клучниот повик Божи кој што нас ни е упатен и Бог не повикува со тие ресурси, пак ќе кажам што ги имаме, да можеме да исчекориме и да пресретнеме потреби на луѓе кои што се околу нас. И ова што се случува понатаму е фасцинантно. Тие велат: има тука неколку илјади луѓе, ние имаме 5 леба и имаме 2 риби. Тоа е тоа што го имаме, тоа е тоа што го даваме. И кога ние го даваме тоа малку што го имаме, според она како што Бог нас не повикува, кога тоа малку го даваме, тогаш Бог има и текако желба и текако капацитет таквото нешто да го умножи. И мислам дека сите ние имаме сведоштва во нашиот живот како сме исчекориле во некои вакви или слични моменти и кога сме го дали оно што сме го имале или оно што речи сме го немале и како понатаму Бог го умножува, го благословува тоа што ние го даваме и не прави значаен инструмент за негов благослов во животот на луѓето. И сметам дека е важно денеска да се потсетиме за едно нешто. Значи, љубовта кон ближниот мора да биде конкретна. И љубовта кон ближниот мора да се надоврзе на нашиот однос со Бог. Ако ние до сега зборувавме за личните мои и твои духовни дисциплини, значи за молитвата, за читањето на Светото писмо, за постот, значи нешто кое што е суштински важно за мојот и за твојот однос со Бога. Тој и таков однос, Божја волја е да се прелее во животите на другите луѓе. И јас сум убеден, поготово сега во ова време на корона, нека да звучам како милион други говорници во време на корона, во новото нормално, ама живееме во вакво време на предизвик. Верувам дека секој еден човек, секој еден од нас може да најде барем еден човек на кој што ќе му биде од помош. И ова, иако примарната Божја цел е да ние бидеме ваков негов инструмент за исполнување на потребите кај другите луѓе, значи иако е тоа примарната функција, значи ние да бидеме од помош, оно што го знам во мојот живот, оно што сум го забележал во моите години на следбеништво на Христос е дека кога јас
помагам, кога јас исчекурувам од мои зони на комфорт, кога јас со тоа што го имам или го немам, исчекурувам и сакам да адресирам некоја ситуација, Бог прави нешто посебно во мојот живот и во моето срце. Моето срце, кое што толку често има тенденција да се стврдне, толку често има тенденција да си биде себично, да си биде индивидуално настроено, да си бидам јас во центарот на мојот живот, во таквите моменти кога јас излегувам од таа зона на комфорт, од сите овие нешта кои што ги спомнав, тогаш се случува нешто, а тоа е отворање на моето срце. Отворање на моето срце кон другиот. И без разлика, значи, дали е тоа некој човек кој што сум му помогнал во изминативе години, дали е тоа, да кажеме, помош во едно сериозно време на криза, и се сеќавам на времето 99-та година, кога ние како црква, Евангелска црква и нашата хуманитарна организација Агапе за време на Косовската криза во 99-та година, излеговме од тие наши зони на комфорт и им помагавме на тие бегалци. Нешто што се случува неминовно е проширување нашето срце. Нашето срце се отвара и станува, обезбедува доволно простор да во него бидат групи на луѓе кои што претходно и не биле на таков начин. И еве, ако спомнам Косовска криза, јас сум од Скопје, од дел на Скопје, значи од Дебар Мало Карпаш, каде што албанци немало и не сме имале некаква интеракција, и на некој начин ти стекнуваш слика за некој друг преку медиумите, преку македонските медиуми, и тоа е една од најголемите катастрофи, да се запознаваме преку медиуми наместо непосредно. Во моите директни контакти со албанците и нашите албанци тука македонски и оние од Косово, значи сватив едно нешто, многу реална лекција, многу нормална лекција, дека и тие се луѓе кои што имаат своји потреби, кои што се во мака во тоа време и кои што имаат потреба од храна, од медицински персонал да донесеме, од хигиенски средства. Ова е всушност, и со ова сакам да завршам, ова што го зборувам до сега, нашата лична служба, мојата и твојата лична служба, е тајниот пат на радоста во оваа наша современа цивилизација. Затоа што срце, кое што е свртено кон себе си, живот кој што е фокусиран само на себе, кога јас и ти сме фокусирани само на себе, на моја кариера, на мои достигнувања, на наша материјална состојба, на сите тие нешта кои што имаат врска само со мене или можеби само со моето најтесно семејство, нашите срца се стеснуваат. Нашите срца стануваат тврди и ние можеби ќе напредуваме во кариера и можеби ќе имаме можност да стекнеме повеќе материјални добра, ама со стегнато срце радоста ја нема. Ја нема. И тогаш, ако ние се отвориме, сега, денес, ако ја ти се отвориме, ако помислиме на потреби на други луѓе, и не мора да бидеме мајка Тереза, добро да бидеме мајка Тереза, ама не мора да бидеме мајка Тереза, тогаш ние можеме да започнеме таму каде што сме. И јас сум убеден дека денес во Скопје и во Македонија имаме во нашата зграда или во нашето соседство или во нашето семејство луѓе кои што имаат потреба. И Бог не повикува во таков случај првенствено ние да се молиме. Значи ние може да се молиме ако ние немаме никакви ресурси. Ама молитвата не е преđи бриго на другога. Што викаат нашите пријатели Срби. Него молитвата е ние да се помолиме ако нешто го немаме, ама во голем дел од случаите ние имаме одредени ресурси. Можеби не совршени ресурси, ама имаме одредени ресурси да адресираме ситуација која што бара помош, да адресираме луѓе, значи да бидеме на помош на луѓе на кои што стварно им е потребна помош. И затоа овој повик е повик за мене, повик за тебе. Христовиот повик да бидеме насамо со Бог, да примаме од Него, да читаме Библија, да не бидам погрешно разбран, че треба да читаме Библија, треба да се молиме, треба да постиме и тоа да произведе таква трансформација во нашиот живот, која што луѓето околу нас конкретно ќе ја почувствуваат. Зашто инаку христијанството ќе се сведе на некаква демагогија и на кажување на приказки и луѓето ќе се чудат кога ќе го читаат, кога ќе читаат Евангелијата, а Евангелијата се биографија на Христос, и ќе сватат дека црквата за жал во многу сегменти денес е далеко од тоа што Христос го живеел и го проповедал. Да инкорпорираме лична служба и тоа да не чекаме, да уште денеска размислиме на кого му е потребна нашата помош и тоа да го направиме. Како што Христос им се смилува, како што Христос имал срце за луѓето, така и ние да дозволиме. Ние да имаме такви Христови срца за луѓето околу нас.